Как вы сосвечаете за пузырьную трясную скопию? Сега аз малце хендикетиран заради това, що не съм от Скопие. Но в полза за мето от Скопие дойдох първ път 64-та година. Това беше все още град в току-що будение от стресът. Прилично прашнив, со сгради, които не бяха дорушени, някои се рушеха в това време. Аз бях дете, па шетахме с другарчинята. Знам само дека най-много време потрошихме в дворот на бившата учителска школа или така нещо беше. Играхме там в баскет. Но в крайна линия той беше град, нещо по-голем от Битола и нещо по-разрушен, за разлика от Битола, което беше, нали, едно суредено место. Ние живеехме едно суредено детство, срекно детство, какво ще да се сиде детства, но в крайна линия беше прилично едноставен град, идвайки 8 главната улица, която водеше към железничката станица. Важната улица беше поранешна Стив Наумов, мисля, на Чаршия. И Бит пазар. И тук още на станатите сгради Карпош, краят на градът беше тук някъде, където е сега румънска поликлиника Букурещ и тогашна румънска болница. Немам някои по-отредени сетявания, не можем да кажам дека, знаете, кога живеете в едно место, имате друг тип на сетявания, моите се детски туристички, еве да речам. Да, но еве во 70-те години вече Скопје сериозно почна да се изградува во еден модерен град. Почнува и еден раздвижување на културен план во тоа време, во 70-те и 80-те години доаѓаат тука многу познати, да речем, светски имиња, уметнички. Има едно раздвижување, еден дух на културен поден. Сега, културниот поден, ако го гледам како по-глобална појава, почна всушност со тие така наречени средби на солидарност, направени по повод земјотресот и по повод се оно што се случи заради земјотресот. Значи, една огромна светска акција на солидарност, учество на уметници, познати имиња, посети на познати имиња. Тогашните политичари, иако беа лично така само властни, подготвени да сугерират, диктират и така натаму, сепак беа луѓе кои што го почитуваа ставот на струјата и се ангажираа огромен број на архитекти, урбанисти, воопшто луѓе од струјата, за да може да се обедини едно мислење заедничко за воспоставување на некаков урбанистички план. И како резултат на тоа, нели, произлегува не само неколку изморедни гради од тоа време, туку произлезе и еден урбанистички зафат, нели, тој прочуениот план на Кензо Танги, неправедно забравениот во моментот Циворовски, но си е на улица, це неговото име. Значи, тој сепак станува збор за еден компилиран урбанистички план. Историчарите на архитектурата може и по-квалификувано ќе зборуват, но сега јас тоа го кажувам како веќе студент, стапнат во Скопје и кој живее тука и го гледа секој ден растењето на тој град со една прилично зачуденост во себе, заради тоа што се разбира. Сега јас потекнувам од Битола, каде што град бите се од и пристапот кон архитектурата е малку поинаков. Тамошните јавни згради се релативно и биле во мал број, некои од нив биле многу грди, некои од нив се населиле во класичните градби и изгледаја сосема пристојно, дори веле лепно. Нели, зборувам за тогашната околија, така наречена, тогашната зграда на општината и многу други згради. А додека на оваа страна, што имавме? Имавме, нели, зградата на собранието, денешниот парламент,
ги имавме сградите на извршниот совет и некои други згради кои што беа секако во претечата на модерната, ако можам да ги класифицирам. И ги имавме универзална сала, бараката на драмски театар, зборувам за топоси во кој што се движевме, зградата на театар центар. И тие години почна да се гради зградата на театар на народности, што е всушност може би прва градба од тој тип, на градба од јавен интерес, направена после земјотресот. Тоа е првиот театар изграден после земјотресот. И тоа е зграда која што и до денешен ден на никаков начин нити уметнички, нити технолошки не е прегазена од времето. Напротив, тоа е извонреден театар, извонредно замислен. Тоа го зборувам крајно квалификувано, бидејќи таму работам 5-6 години од животот, го знам тоа. Се разбира, веќе си беше почната градбата на воената болница, се проби до крај Партизанска улица, зградите од левата страна во Правецко кон Ѓорче Петров се исто така едни прилично убави архитектонски замисли. Тие се проблематични за живење заради немање на лифтови за погорните катови, зборувам за блоковите, но во се друго се изморедно замислени, концептирани и изградени, што е најважно, квалитетно изградени, бидејќи пак од друга страна, Скопје стана веројатно еден од битните светски центри за квалификувана антисеизмичка, односно асеизмичка градба. Институтот за сеизмологија и денеш и до денешен ден слови како место од каде што може да се дистрибуира без да се срамиме било каде знаење во врска со сеизмиката. И тогаш студиравме во Карпош, веќе се факултетите беа изградени и електро, и технолошки, денешен финки или нешто така. Потоа изградите во Карпош се доизградува, бараките беа во нивната изворна форма и тоа беше прилично питорескно, не беа доградувани и така натаму во тоа време, но како растеја семејствата, така и се доградува, тоа не е заради некаква претенциозност на собствениците, туку едноставно семејствата им се зголемува, требаше луѓето некаде да живеат и затоа се доградувани, затоа се тие доградби, секако која. Во 90-те години не се градеше многу Скопје, не се изградија некои, да речеме, позначени згради или објекти, но имаше поважни проекти во тоа време, тоа е времето кога Македонија доби својата независност. Скопје 74-та година доби една градба со која што можеше да се горде пред цел свет. Намерно пред малку ја запоставив. Тоа е градскиот трговски центар, кој што се градеше 3 години. Во прво време, каде што е денешната гаража, беше техномаркетот на Техномето, еден од главните инвеститори во тоа време на трговскиот центар. Но, заклучно со 74-та година, тој трговски центар се заврши, се заокружи, и почна да функционира. И се јас не сум може би кој не колку нашетан човек, но не сум немалку. Во тоа време ретко во светот можеште да ја видите трговски центар. Така концепиран, така направен, така убаво замислен како што беше трговскиот центар. Во тоа време се заврши и универзитетот, односно универзитетскиот кампус денешен, нели? Универзитетската библиотека и се она што тука во околината можете да видите. Тоа се градби која што сама по себе е специфична, достојна за поопстојно разгледување, а некој од нив, како зградата на поранешното ЦК, се всушност нешто од кој што и може. Ја знам мои пријатели, колеги студенти учели, до сега дали ќе учат од оваа зграда не знам, но таа беше така направена да може да послужи како пример за јавна зграда, така замислена, така направена, така изведена во тоа време.
Во крајна линија, средината на 70-те години завршува една фаза, која што не подари убави згради, згради за јавна употреба и нешто со кое што градот почна да се вообличува, но секако не беше тоа завршено. Зградите на градскиот зид, кулите и така натаму, се до тоа зборува за еден концепт, за постоење на концепт, издржан концепт. Во него и да многу да се мачите и да сте многу злонамерни, не можете да откриете некаква идеолошка нотка. Не можете да откриете политичка амбиција за велелепност, за некакво оставање на трага или не знам што. Тоа беа згради во кои што главниот збор се гледа дека го во нивното концепирање, проектирање, градење, главниот збор го имале архитектите. Тоест, луѓето од струката, а не политиката. Дали луѓето ги сакаат тие? Не прашувам тогаш за таа атмосфера, за тој живот. Дали луѓето, еве, ги сакаат, ги прифаќаат, ги живееат тие? Тоа не можам да зборувам за тоа кој знае колку квалификувано, затоа што секојдневниот живот има една рутина која што не оперира со овие категории. Ја сакам или не ја сакам оваа зграда, за разлика од сега, каде што, например, јас одбегнувам некој место во градот, сосема намерно. И кога морам да одам тамо, не среќен сум. Зборувам за тој тип на разлика од категории. Од рамнодушност до несреќности, може би не има многу, но и има сега во нашиот случај конкретно во Скопје. Ако на сета таа, на сет тој амбиент се додаде една интензивна културна активност, ама многу интензивна, од едно издаваштво кое што пленеше со творби некако на македонски автори, така на автори од странство, од за мене се мал број, за мој вкус мал број на книжари, но за тоа беа иначе нормален број на книжари за толкав град, па до концерти и особено пак театарски представи со кои што Скопје всушност сосема заслужено беше едно од културните престолнини на таа Југославија тогашна. На крајот на криштата, ние сепак живеевме во една земја во која што од Скопје до неговата северна граница или северозападна граница имаше 1000 километри. Бруваме за еден друг културен простор. Но во крајна линија беше, како да кажам, премија да се живее во Скопје. Воопшто не беше различно живењето во Скопје од Сарајево, Лјубљана, Загреб, Белград се разбира, привлечни места секако, места во кои што сакахме да одиме, но во кои што никој од нас, предпоставам, не посака да остане да живее. Скопје беше сосема пристојно место за живење. Значи, покрај забелешки што ги има, предпоставам, како што секој ги има, па и во најсовршено уредените градови. Еве да се вратиме во сегашноста. Ве прашував все ова заради тоа што сакам да ве прашам, дали може да се детектира од каде желбата, потребата, идејата да се изгради едно Скопје 2014, за кој проект е многу кажано? Мислам дека прво сите кои што се обидуваат да говорат за Скопје 2014 занемаруваат еден факт кој што пред малку вие го споменавте. Тоа имено дека од 90-тите налака градењето, кој што е една нормална, обштествена, социјална, човечка активност, стопанска активност, од 90-тите налака како да запре или замре. Но нити запре, нити замре. Од 90-тите налака во Македонија се случи така наречениот бум на трговски центри. Значи, духот на балкански или македонски разбраното пазарно стопанство подразбираше дека треба да се дојде до ефтин плац,
ако може без пари, да се изгради што поевтин квадратен метар и да се продаде што поскапо. А при тоа, основниот дух во првите чекори кога во капитализмот, основниот импулс на секој предприемачки расположение да купи ефтино, скапо да продаде, тоа е таа вулгарно замислена да трговија. Чи ќе донесам стока, негде ќе купам ефтино и ќе ве продадам вас поскапо. Тоа е таа трговија и затоа трговските центри се накалемија всушност на овој така наречен предприемачки дух, кој што во себе подразбира, нели, и известна криптоманија, да речем, најблаго речено. Значи, трговските центри во Скопје денеска, јас не знам колку трговски центри има, не сум сигурен дека би можеле да ги доброиме. Ако појдеме од, не знам, Сара и Кондово, најзападниот дел, па до најисточниот дел или од најсеверниот до најјужниот, предпоставам дека и ги има 30-тина. Бидејќи секој кварт од прилика има нешто кое што и ако не е дури ни трговски центар, е крстено како трговски центар. Дека да имате смешни ситуации како во Капиште, да имате еден покрај друг два, или односно сега веќе се три. Има такви абсурди колку сакате. Но тоа е велам резултат на духот на времето. Духот на времето беше тој и градењето беше такво. Се довршија некои згради кои што веќе беа почнати во времето на социализмот. Но во крајна линија не може да се каже дека градењето беше толку интензивно како што беше интензивно до пред некоја година, кога се појавиа нови пари на пазарот, црни пари во главно. Овој градежен бум што беше со градењето на јадниците станови е всушност најефикасно, според логиката на арамиите, најефикасно затварање и криење на украдените пари. Може ли се стои процес на притварање на тие црни пари или на тој на таа погрешно разбрана нели капиталистичка логика за која говорите, врз основа на тоа може ли да се детектираат причините, мотивите како дојде до Скопје 2014? Тоа е еден пресе политички проект, тоа веќе неколку пати и вие сте го кажувале, но значи, може ли да се што е политички проект? Тој е во неговата појавна форма е апсолутно политички проект. Но низ тој така замислен политички проект, секако дека во него се спакувани неколку и други намери, кои што не се немалку безопасни, односто помалку опасни. Че прво зборуваме за криминалните аспекти и зборуваме за долгорочните историски штети кои што ќе настанат. И на крајот на клишетата, за тие штети кога зборуваме, зборуваме за штети од неколку вида. Прво е финансиската штета, второ е метастазирањето со криминалот, метастазирањето на обштеството, бидејќи не е криминалот нешто кое што почнува и завршува со еден или двајца, току тој се разбира во текот на неговото функционирање инфицира поголем број на луѓе, инфицира цели делови на обштеството, на администрацијата и така натаму. И на крајот се разбира психолошката, менталната штета која што настана во сета ова конфузија, затоа што да подсетам, тој се случува во амбиент која нашите деца, нашата јавност, условно речено, бидува бомбардирана од потфатите на псевдоисторичари, кафански мислители, сега се покажува псевдоуметници, луѓе кои што така од ненадеж, заради крајно имбецилни националистички побуди, истрчаа на теренот со нивниот проект за нашето прапотекло, за амебата како најблизо роднина на македонците, за историјата во која што откако сме настанале, секогаш сме биле измамувани, нели, вклучително и најголемиот бисер, нели, дека еден од најголемите бисери, дека Олимписките игри всушност
се е измислено са на македонци дека грците не ги украли. Нали? Нашите деца прашат ги половина да тоа да го кажат. Значи, во цела таа приказка, Скопје 2014 се одвива, ако да ве подсетам, во центарот на градот, таму каде што е просторот најскап и таму каде што всушност борбата за маркици во наводници секогаш била најинтензивна, особено најпривлечно место за купното подземје. Подземјето во администрацијата, кое што за жал политиката не успее да го искорени, во администрацијата, особено во сферите на урбанизам и градежништво, од секогаш постоела или криминални јадра, и тоа не треба да се премолчува, до вклучително на криминалните елементи во предприемаштвото, во тоа градежничко лови, така да се каже, по која што на крајот на кришетата некои од постатките си легитимни велики станува збор за борба за живот. Но таа борба за живот не е во рамки на некакво идеално пазарно стопанство, туку станува збор за прилично една груба битка. Е во таква ситуација, заедно со некои други политички идеи за тоа дека Македонија всушност може да биде некаква прилично добра оаза за криминал, а тоа не е оригинален пронајдок на локалните самокриминалци, да се разбере. Локалните криминалци соучествуваат во тоа, но тоа е во рамките на целата геополитика очигледно прилично добро охрабрувана екстензија на поголеми амбиции, на поголеми цели. Дали се тоа од исток и запад, тоа е тема која што не верувам дека во ова би се вклопило за која што зборувам. Освен ова криминална страна, да речеме, со еден збор да наречеме, ја спомнав ти една друга страна која што долгорочно ќе остави многу лоши последици. Еве ќе имате изјавувано дека тие споменици, тие сега со фасадите ќе биде малку потешко, може да се тргнат, да се... Сами ќе паднат. Најголем дел од нив сами ќе паднат. Од фасадите. Тоа е, иначе, како да ви кажем, тоа е експериментално, лесно докажливо. Земете гипс, залепете го на зидот на вашиот балкон, например, ќе видите за колку време ќе падне. Тоа е, најлесниот дел. Додека со спомениците и некој од градбите ќе биде прилично тешко, што некој прилично лесно ќе биде, заради тоа што некој од нив, иако се поглавно, доминантно, тие не би добиле преодна оценка во средно училиште, камоли на ликовните академии, но веќе такви какви што се, не е си тоа првите и грди споменици во историјата, може да им се најде место, не знам, Јустинија, не знам, Самуел, некој од тие веројатно може да се превоци во Крушево, во ЕКАЕФ, иако тој е веројатно еден од по-грдите пред парламентот. Оние смешни, гротескни фигури, разместени лево-десно, може да добијат место во некоја од салите на некаков музеј на Кичот, например, и така натаму. Ако добро се обмисли, некој се разбира, од нив ќе завеша, како стопена бронза, сигурно. Би требало. За зградите морам да признам дека некој се од нив кулиси, буквални кулиси, првото што ќе се случи, нивните архитекти, градители, треба да ги изгубат дозволение за работа, во крајна линија. Ја затоа се нервирам кога друштвото на архитекти ги овластило со лиценца нивните проектанти, сега барем елементарен чекор, етички не превзеле, да им ја одземат лиценцата за проектирање. За секој од тие градби стои подпис на некој, на некаков си овластен подпишувач, односно проектант. Тоа е една од штетите која што, нели, се предизвика со насилното инсталирање на проект, на криминалниот проект Скопје 2014, именно. Паралелно, ако следиме во еден тоталитарен амбиент, струката се појави со прилично, како да кажем, во прво време, со прилично чудно бледи изјави, да не кажем мрморења околу тоа, дека тоа не е убаво што се прави.
за да нели еруптира до гушкањето на трговски центар. Тоа не е единствената струка, иначе која што во добата на тоталитаризмот не успеа до крај да преживее во своите етички норми. Тоа е истото со писателите, тоа е исто со ликовните уметници, тоа е исто, или ако сакате квинтесенција на се, тоа е истото со Академи Мано. Мано, ако е квинтесенција на духот на една нација, духот на нацијата се сокри во ќошот, под маса, под јорган, под јамболија, или не знам како. Тоа е таа најголемата штета, духовната штета што се предизвика. Градбите некоја ќе паднат, некоја ќе биде вака, некоја ќе биде онака. Не знам. На крајот на кришната некој од нив мардар ќе ги однесе, бидејќи тоа е според, цитирам некој или парафразирам изјави на луѓето од струката, кои што велат дека само само луд човек може да изгради такви градби. Или само луди луѓе можат и онака нешто кој што духот на диктатурата им налага да бидат онака намерно злобни, да им лоцира катни гаражи, како оние наспроти старата железничка станица, пред прозорците на 2 метра на луѓето. Тоа само злобата на диктатурата може да го смисли, така да биде. Ништо друго. Добро, тоа сакав и да ве прашам за крај. Но вие веќе почнате да говорите таа најголемата штета, всушност, ќе биде степенот на тоа некое морално, етичко или распаѓање или на митот за, не знам, бескомпромисноста на интелектуалецот, на академикот, на уметникот, кој што беше негован, како и секаде и овде. Видете, Ману не е политичка творба. Мано е творба која што се подразбира во една цивилизација која што текот на 20-тиот век заокружува некаков си државноправен субјективитет. И можеме да имаме забелешки за тоа зошто е некој таму член, а некој не е, за составот. Од личните наши афинитети може да зависи, ви знаење, се едно. Тоа не може да биде проблем голем. Значи, Манојец или академиите на науки се правени за мислата за тоа, тоа да биде екстрактот на духот на една нација. Не е единствениот, се разбира. Но таму која ќе ги видите, поделбите, поделенијата и така натаму, тоа отплика е тоа. И сега, ако таква институција, односно поединци, бидејќи таму индивидуи членуваат, не успеа да прочита што и се случува на нацијата. Зошто јас да мислам дека, не знам, таксистот што ве довози до тука, треба тоа да го знае. Зошто жената што работи во бакалницата треба да е свесна за тоа што ни се случува, или што незиното дете во моментов на школа учи. Од црвено-жолтите учебници по се. И по биологија се црвено-жолто дизајнирани учебници. Ако доминантните топоси на духот се депресивни, да речем, ако така долико. Јас сум свесен дека во диктатура многу елементи од една обштествена, од еден обштествен механизам не функционират најидеално. Свесен сум дека во диктатура многу елементи од обшествената зграда, сакате политички, како опозицијата или како интелигенцијата, се изложени на дополнителен, на појачен притисок. Повеќе притисок има кон писател или сликар или, не знам, архитект, отколку кон таксистот, пред малку споменат. Но, затоа, таксистот може да каже не знае зашо станува збор. И тоа не го ослободува од одговорност. Но овие никако не можат да кажат дека не знаеле. А ако речат дека не знаеле, тогаш нека си ги избришат сите титули пред имињата што ги имаат и да се откажат од тоа што го создаде во животот. Не може ние за слободата
за универзалните вредности, за нещо, кое што било украс на ова нация. Зборувавме пред малко за средината на 70-те години, каде што македонскиот дух, олицетворен во театар, во сликари, во вајари, во архитекти, го носил Байракот помеѓу 8, 9, 10 култури во многу моменти и на многу места. Че не е било пустелија. Па да сме чекали да се појави криминалната тајфа 2006 година, накалемена на предходните криминали, а мова се го најсовршен, проширен и надграден вид, за да ние денеска слушаме за тоа дека градот ни изгледа смешно, да се наследуваме, односно просто да проседе мастурбираме на текстовите во кои што ни се подсмеваат. Знаете, да изгледаме како зачудени пубертетли кои ќе видат првпат порнофилм. Што ќе биде порака? Ако воопшто, за секоја генерација веројатно како што ќе одминува времето, ќе научи нешто. Ако го слушам јазикот на политиката кој што на крајот, или сепак ќе биде тој кој што ќе го даде импулс. Јас не очекувам дека било што драматично ќе се случува. За среќа. Кад малку го спомнав забот на времето, на кој што авторот на проектот, или тој што се само повика да биде автор на проектот, уште 2009 година, Никола Груевски му е името, рече дека секогаш се зборело нешто, ама тоа ќе си помине, вика. Јас велам следното. Забот на времето ќе го изеде гипсот, стиропорот и за среќа голем дел од она што како творба ни е посејано и на крајот на пишната е, мислам барем. Дека голем дел од тие луѓе ќе се соочат со вистинската правна држава, со вистинската цврста праведна рака на правната држава. Па во целото тоа што се нарекува забот на времето, ние веројатно ќе имаме можност да некои споменици бидат дислоцирани, некои ќе спаднат како сами од себе, некои згради од нив ќе бидат прогласени за опасни, за живење, за работење и така натаму. И се друго веќе што следи. Се разбира, ќе се соочуваме со тие трагични моменти. Знаете, до денешен ден постојат логорите Треблинка, Бухенвалд или не знам каде. Тие за среќа мислам дека ќе мораме или ќе можеме да ги затвориме во музеи на Кичот како или во музеи на Полуката.